Министерот без ресор Неждет Мустафа денеска беше во работна посета на општина Кочани, каде се сретна со градоначалникот Ратко Димитровски, а оствари средба и со ромските невладини организации од општината и со стипендираните ученици од ромска националност. Тој за денешната посета изјави. Јас лично, барем досега, во соработка со вас, самите знаете дека секоја година инвестираме во подобрување на ромската инфраструктура, таму на место на положбата на каде што живеат ромите, им ги подобруваме условите за живеење, нов асфалт, канализација, водовод и така натаму. Ова позитивна енергија од страна на градоначалникот, која што секогаш во однос на средства, дополнително со 1 према 2 донира средства и финансира средства во ромските населени места. И веќе имам впечаток дека ромските населени места, оно ромските мала, како што ги викаме, не се оние кои што беа пред 20 години или пред 10 години. Ние одиме напред со декадата, свесни сме двајца дека има големи проблеми, дека сиромаштијата е присутна со децении, но со нашата работа покажуваме клучни резултати во сите области. Продолжуваме со динамиката за стипендирање на сите средношколци Роми во државата, продолжуваме со динамиката за отварање на градинките за ромските деца со целодневен престор, со плаќање, со средства од Владата на Република Македонија. Продолжуваме, особено денеска ќе направиме специјален мониторинг со еден наш експерт од Германија за работата на ромските информативни центри и медијатори. Колку они се успешни на терен, колку ромите знаат за нив. Од оваа година ќе имаме еден посебен метод со конкретни податоци, име и презиме и потпис на оној кој што примил помош од ромските информативни центри. Со тоа сакаме да покажеме да бидеме поуспешни со иницијативата за помош, односно подавање рака на ромската сиромаштија. Градоначалникот Димитровски на средбата ги истакна значајните проекти кои се направени заеднички со владата, општината и невладините ромски организации. Секоја година ние имаме во делот на предучилишното образование, во делот на учениците во основните и средните училишта акции, имаме стипендии за студентите на факултетите. Ние оваа година ќе градиме повторно, ќе ја довршиме улицата Стаме Манов во Ромското маало со средства од Владата на Република Македонија во односот, како што рече министерот, еден дел од владата, два дела од општината Кочани. Значи, покрај редовните активности во општината Кочани, специјално имаме позитивно да таму ја довршиме оваа улица. Министерот Неждет Мустафа и градоначалникот Ратко Димитровски беа во посета и на детската градинка Павлина Велјанова клон 4, каде извршија мониторинг на проектот Инклузија на деца Роми во предучилишна возраст. Ја посетија и џамијата Дуди Ханум, како и улицата Стамен Манов во Ромското мало, каде се завршени дел од планираните проекти.